Обшеството да обрати по големо внимание на ранливите категории. Кога може да се даваат пари за манифестација од типот на пастрамалијада или пиво фест, може да се обезбедат и финансиски средства и за оваа група на граѓани, порачаа родителите членови на граѓанската иницијатива 5 до 12. Тие се категорични дека воек на локални избори на трибина што ќе се одржи на 25 септември со нивните проблеми ќе ги запознаат кандидатите за советници и градоначалник. Кои се нашите замисли, на кој начин веќе конечно молат и локалните самоуправи да помагаат? Ние на пример во овој град сме околу 10% кои што сме засегнати од проблемот на децата и возрастните со посебни потреби. И ние баваме барем 1% од буџетот на општина Штип да биде наменет за овие деца. При што ние не баваме пари, туку со тие пари ние баваме актуелните работени да бидат платени на обуки, да бидат обучени. Кон крајот на месецот до собранието граѓанската иницијатива ќе достави документ со кој ќе бара да се реши еден од најгорливите проблеми со кои се соочуваат, односно што со децата и имотот после нивната смрт. Еве имаме веќе и постари родители, децата се стари, што ќе биде со овие деца после нашата смрт? Ништо не се знае, не е озаконето, што ќе биде со имотите? Значи ние сакаме тие имоти да бидат искористени стриктно за нашите деца. Значи, ја повикуваме јавноста да не се придружи, да ни даде поддршка, ги повикуваме политичките партии, освен политиката, да смогнат сири за човечност. Во наредниот период, потенцираат од граѓанската иницијатива 5 до 12, користењето на едукатори и асистенти да се регулира со закон. Само на тој начин, лицата со посебни потреби, вистински ќе ја добијат потребната помош.